Добар ден! Пред дневник на телевизија О2. Новата ИПА програма за проектите од Македонија и Албанија тежи 12 милиони евра. Фактот што досега нема прислушување кај албанскиот политички фактор дава еден лош знак, вели струшкиот градоначалник Зијадин Села. Села денеска се сретна со амбасадорот на Европската Унија во Македонија, а и во ОРАФ. Отчет за двегодишната активна и транспарентна работа денеска даде првиот човек на јавното предпријатие Охридски комуналец. На Факултетот за туризам и гостителство ќе се организираат отворени денови на кариера за прв пат во овој регион. Започна периодот на пролетни алергии, како да се заштитиме. Рокот за пријавување за полагање на испитот за англиски јазик за сите такси возачи се продолжува до 30 април. Како влијаат течните минерални ѓубрива врз земјоделството, за одва открива земјоделскиот инженер од Алкалоид Любен Данаиловски. Во дневников и избор на вестите од светот и спортот. Гледајте не. Промовирана новата програма за ИПА прекогранична соработка меѓу Македонија и Албанија, која тежи 12 милиони евра. Јавното предпријатие Охридски комуналец се пофали со намалување на долговите и зголемување на добивката. Најмалку 400 малолетници и мигранти се удавија во близина на Италија. Во Струга денеска беше промовирана новата програма на ИПА-СБС прекогранична соработка помеѓу Република Македонија и Република Албанија. Оваа програма представува продолжение на првата, која беше реализирана од 2007 до 2013 година. Со претходната програма и двете држави постигнаа напредок, имајќи ги предвид географската и демографската положба на пограничната линија, каде е многу тешко да се вметнат инвестиции за економски развој. Со помош на Европската Унија ќе бидат обезбедени 11,9 милиони евра за новата ИПА прекогранична програма помеѓу Македонија и Албанија во периодот до 2020 година. Од овој износ приближно 11 милиони се предвидени за грантови со кои ќе се финансираат прифатените проекти. Целта е да се стимулира поизбалансиран и одржлив развој на прекограничната област помеѓу двете земји. Ги охрабрувам сите субјекти од двете страни да аплицираат со по-квалитетни, што по-квалитетни проекти. Програмата се фокусира на три тематски приоритети: потикнување на туризмот и културното и природното наследство, подобрување на конкурентноста, трговијата и инвестициите како и екологијата, подобро прилагодување кон климатските промени, имиграцијата, заштита и управување со ризици. Ова е многу битен момент, затоа не треба да заборавиме дека се им се помага на тие зони кои што немаат инвестиции, добри инвестиции, големи инвестиции. Затоа Европската Унија се фокусира во овие прекогранични области за да им помогне. Албанија и Македонија со пари од Европската Унија ќе го поттикнуваат туризмот, културата, природното наследство, бизнисот, трговијата, инвестициите, но и заштитата на животната средина. Европската Унија сака да биде сигурна дека овие проекти ќе имаат бенефит за крајна цел. Ние сакаме да се осигураме дека проектите што ги предвидуваме во следните програми дека носат бенефити за луѓето на двете држави. Од Министерството за локална самоуправа наведуваат дека досега најбројни корисници во програмата со Албанија се невладините организации, стопанските комори и општините во целост. Одржана средба на амбасадорот на Европската Унија во Македонија, а и во ОРАФ со градоначалникот на Општина Струга Зијадин Села денес во Струга. На средбата по повод меѓуграничната соработка помеѓу Македонија и Албанија стана збори за актуелната политичка ситуација. Градоначалникот Села истакна дека не постојат тензии на меѓуетничка основа меѓу албанците и македонците, туку проблемот е кај политичарите. Секоја можна дестабилизација од етнички аспект, повеќе од јасно е дека ќе биде од политика, политички мотивирана, за да еден друг момент да го покрие скандалот со прислушкувањето од една страна, а од друга страна и Зоран Заев за следеќија ситуација да веќе мора да се каже ова. Веќе секој ден се повеќе граѓаните губат заинтересираност за да гледа што се случува со прислушкувањето. Досадно ние веќе да слушаме цели две месеци колку имат Гордан Јанкуласко. Треба да се слуша и нешто друго. А фактот што
нема досега прислушкување од страна кај албанскиот политички фактор, тоа дава еден лош знак дека Зоран Заев сака во иднина политички да действува како што Груевски действува со албанскиот коалиционен партнер. Јас си како пратеник сум го кажувал ова. Во државава проблемот е со политичарите, кај албанците нарочито, кои стојат на фиоката на некој. Значи тоа значи уцен. Фактот што во прислушкувањата нема ништо за Али Ахмет, нема ништо за Менду Тачи, нели? Или има само еден мал дел. Тоа подразбира дека Зоран Заев е заинтересиран, гледа кој ќе му биде идниот коалиционен партнер, кој исто така сага да го држи под заложничество. Продолжува диалогот помеѓу ВМРО-ДПМН и СДСМ денеска во Европскиот парламент во Брисел. Со цел надминување на политичката криза во државата, зад затворени врати се одвива втората рунда преговори, откако исходот од првата, одржана на 30 март, беше повторна средба. На средбата присуствуваат од ВМРО-ДПМН министрите за надворешни работи и здравство Никола Поповски и Никола Тодоров, како и пратеникот Илија Димовски, додека од опозицијата се Радмила Шекеринска, Рената Десковска и Виктор Габер. Од европска страна на средбите учествуваат пратениците Едвард Кукан, Ричард Ховити и Иво Вајгел. Денеска во Струга во акумулацијата Глобочица кај местноста Ташмаруништа беа запалени 800 метри запленети рибарски мрежи. Во наредниот период ќе започне и забраната на топловонните риби, а со тоа ќе бидат изголемени рибочуварските служби со постојан надзор, посебно на оние места кои се специфични за мрес на крапот и топловонните видови риби. Оваа година владата на Република Македонија за прв пат оваа година додели 5 милиони денари токму за оваа намена, т.е. заштита на топловонната риба. Овие средства ќе бидат доделени на концесионерите и риболовските здруженија. Запленетите преку 800 метри рибарски мрежи во струшкиот дел на Глобочица од страна на рибочуварските служби беа запалени, со тоа пратен и апел до рибократците дека ќе бидат казнети сите оние кои сакат да посегнат по рибата на недозволен начин. Денес сме сведоци на работењето во овие 5 месеци на рибочуварската служба на ЗСР Ташма 2011 Ташмаруништа. За овој краток временски период постигнавме добар резултат и успеавме да заплениме голем број на мрежи, му кажавме стоп на рибократството и понатака ќе продолжиме со истиот интензитет во соработка со ДИС и со полицијата ќе ги гониме сите оние кои што ќе посегнат по рибите на недозволен начин. Владата на Република Македонија за прв пат оваа година со финансиска поддршка од 5 милиони денари токму за оваа намена ги додели овие средства на користење на концесионерите на риболовните ривери. За таа цел владата на Република Македонија за прв пат оваа година преку програмата за финансиска поддршка во рибарството и аквакултурата одвои 5 милиони денари како финансиски средства кои ќе може да ги користат концесионерите на риболовните ревири, рекреативните зони во Република Македонија со цел подобра физичка заштита на рибите од посочените ревири и зони. Во наредниот период ќе започне и забраната на топловодните риби, а со тоа ќе бидат изголемени рибочуварските служби со постојан надзор, посебно на оние места кои се специфични за мрес на крапот и топловодните видови риба. Најмалку 400 имигранти се удавија во близина на Италија. Организацијата Спасете ги децата соопшти дека меѓу жртвите имало многу млади луѓе, може би малолетни. Бродот превезувал 550 мигранти и доживеал бродолом 24 часа откако испловил од Либија. Околу 400 мигранти синоќа се удавиле во близина на Италија, како што соопштува организацијата Спасете ги децата. До несреќата дошло кога бродот кој превезувал 550 мигранти доживеал бродолом 24 часа откако испловил од Либија. Според изјавите на 150 преживеани лица кои биле спасени од еден брод и префрлени во италијанско пристаниште, тие се обидувале да стигнат до Италија. Портпаролот на организацијата истакнал дека меѓу жртвите имало многу млади луѓе, можеби малолетни, а преживеаните патници на бродот биле претежно субсахарски африканци.
Тој додал дека не знае кога точно се случил бродоломот. Пред оваа несреќа од почетокот на годината загинаа повеќе од 500 мигранти во Медитеранот, кои поради постојаните обиди на жителите на Африка да стигнат до Европа, стана најголема масовна гробница. Според податоците на Меѓународната организација за миграција, тоа е драстичен пораст во однос на 47-те жртви истиот период минатата година. Отчет за двегодишната активна и транспарентна работа издаде и јавното предпријатие Охридски комуналец од Охрид. Директорката Елена Скрчевска истакна дека со помош на организираниот и проактивен пристап во вршењето на работата, успешната соработка со локалната самоуправа како и директната вклученост на сите вработени, предпријатието придонесе кон успешно остварување на поставените цели, а тоа се чисти уреден град, задоволни граѓани од услугата, одржување уредна соработка со коминтентите и унапредување на ликвидноста и финансиската состојба на предпријатието. Зголемена добивка, намалена задолженост и директорката на јавното предпријатие Охридски комуналец Елена Скрчевска денеска се осврна на сработеното во текот на изминатите две години, но ги најави и проектите за иднина. Директорката Скрчевска изјави дека тешката финансиска состојба и застарениот возен парк со кој се соочиле пред две години биле основа и предизвикувачка задача за понатамошно работење на предпријатието. За подобрување на овај дел од оперативниот дел од предпријатието, со помош на локалната самоуправа, Светската банка и Министерството за финансии, во текст е дека треба, знаете дека треба да набавиме 5 возила, од кои 4-те ќе се директно вклучени во дејноста од услужната хигиена, значи подигањето на сметот, и едно возило исклучиво за собирање на сите неотпадни зградот. Скрчевска истакна дека вложиле огромен напор во поглед на подобрување на финансиската состојба со која се сретнале пред две години. Напорната работа резултирала со отплата на кредити, враќање на изгубената доверба кај добавувачите, исплаќање долгови по однос на извршни судски решенија, надминување на камати по однос на задоцнето исплаќање плати, како и сведување на минимум на непродуктивните трошоци како репрезентација, реклама и телефонски трошоци. Во тек е постапка за набавка на уште две возила од 16 метри кубни и два подземни континери, кои што ќе се лоцираат во централното градско подрачје. Тој проект е 50% финансиран од словенечката влада, преку исто европските фондови, и 50% наше учество на предпријатијево. Скрчевска исто така рече дека се забележуваат подобрувања и во поглед на оперативниот дел на предпријатието. Имено, очигледна е подобрената хигиена во градот, како и успешното одржување на зеленилото на јавните површини. Ке се организираат отворени денови на кариера на Факултетот за туризам и угостителство за прв пат во овој регион. Деканот Сашо Коруновски истакнува дека интересот на представниците од бизнис заедницата е на високо ниво и дека студентите од ФТУ се барани за пракса и сезонско вработување. Тој додава дека истовремено придобивка имаат и самите студенти, бидејќи ќе имаат можност да видат што точно ќе работат по завршувањето на студиите. За прв пат отворени денови на кариера на Факултетот за туризам и угостителство. На 28. и 29. овој месец ке се организира овој настан на иницијатива на ФТУ во соработка со сите заинтересирани представници од бизнис заедницата. Деканот на овој факултет Сашо Коруновски вели дека интересот е голем од двете страни, и од студентите и од бизнис секторот. Тој додава дека на ваков начин ке им се овозможи на студентите да дојдат до шанса за вработување. Имаме интерес и од едната страна и од другата страна, но го прошируваме концептот со тоа што ќе ги поканиме и матурантите, односно се надеваме идните наши студенти да се запознаат пред да дојдат на нашиот факултет за оние можности за вработување нивно. Коруновски објаснува дека досега студентите се праќале на пракса надвор од земјата, но со ваквиот настан има можност да видат тука како се работи и да добијат можност да се вработат сезонски. Има заинтересирани неколку хотели од Охрид, неколку фирми од Битола кои ќе учествуваат на овој настан. Но сигурно има интерес од неколку хотели од Охрид, од Струга, од Битола неколку хотели и ресторани кои што сакаат да најдат, но тука секако интересот можам да кажам и од Охридско лето, кои што бараат наши студенти за пракс.
Ваквите денови на кариера сакаме да прераснат во традиција, вели деканот на ФТУ. Оваа година за прв пат го организираме и ќе имаме можност да видиме како ќе се одвива целиот тој настан, пошто во иднина ќе имаме можност за подобрување, додава тој. Министерството за транспорт и врски го продолжи до крај на месецов рокот за пријавување на таксистите за полагање испит по англиски јазик. Како што истакнуваат од Министерството, продолжувањето е на барање на самите такси возачи. Според Томе Джамтовски, портпарол на Обштина Охрид, досега 68 таксисти се пријавиле за обуката која е бесплатна. Сертификатот за познавање основен степен на англиски јазик е еден од условите таксистите да добијат лиценца за вршење на автотакси превоз, кој ќе биде заложителен од 1 јануари 2017. На барање на такси компаниите, Министерството за транспорт и врски го продолжи рокот за пријавување за полагање англиски јазик. Од Министерството информираат дека рокот се продолжува до крајот на месецов, при што потенцираат дека автотакси возачите нема да сносат никакви трошоци за полагање на испитот, бидејќи истиот е бесплатен. Оттаму исто така напоменуваат дека на конкурсот може да се пријават само такси возачи вработени во лиценцирани такси компании. Во меѓувреме, портпаролот на Општина Охрид Томе Џамтовски истакна дека досега интересот во Охрид за на конкурсот е слаб и додаде дека ваквата можност ја искористиле околу 20% од лиценцираните такси превозници. Согласно законската процедура, односно законот за јавен превоз, Општина Охрид имаше обврска да обезбеди обука за оние кои обувуваат такси превоз, значи за возачите на такси возилата. Ние тоа го направивме, јавниот повик траеше 45 дена, пријавени се 68 таксисти кои сакаа да поминат оваа обука. Джамтовски додаде дека за истата е склучен договор со Обштинската јавна установа Кузман Шапкарев, каде што таксистите ја посетуваат обуката. Согласно законот за патен сообраќај, сите автотакси возачи мора да поседуваат сертификат за познавање основен степен на англиски јазик, кој е еден од условите да добијат лиценца за вршење на автотакси превоз, кој ќе биде задолжителен од 1 јануари 2017. Судири меѓу полицијата и демонстрантите во Лубек, каде почна средбата на министрите за надворешни работи на земјите од Г7. На состанокот министрите за надворешни работи ќе разговараат за ситуацијата во Украина, Јемен и Иран, како и за самитот на Г7 кој ќе се одржи во Баварија на 7 и 8 јуни. А протести се одржаа и во Њујорк против полициската бруталност. Американските медиуми јавуваат за прилично голем број демонстранти, од кои најмалку 35 биле уапсени. Центарот на Лубек е под обсада, а сообраќајот во стариот дел од градот е блокиран откако синоќа група демонстранти влегоа во судир со полицијата, каде почна средбата на министрите за надворешни работи на земјите од Г7. Некои од учесниците во протестот против состанокот на Г7 се обидоа да го пробијат полицискиот кордон во кој 3500 полицајци се задолжени за безбедноста во градот. През центарот каде работат новинарите акредитирани за состанокот се обезбедува од полицајци со шлемови и панцири, но и со полициски кучиња. На состанокот министрите за надворешни работи ќе разговараат за ситуацијата во Украина, Јемен и Иран, како и за самитот на Г7 кој ќе се одржи во Баварија на 7 и 8 јуни. Германскиот министер за надворешни работи Франк Валтер Штајнмајер изјавил синоќа дека враќањето на Русија во групата зависи од нејзините напори во обидите за ставање крај на украинскиот конфликт, како и од нејзините ставови во однос на другите кризи во светот, како тие во Сирија и Иран. Во Лубек денеска се очекува да пристигне и американскиот државен секретар Џон Кери. Вчера во Њујорк се одржале демонстрации против полициската бруталност. Стотици демонстранти се собрале на Јунион Сквер, протестирајќи поради бројните убиства на невооружени црнци и припадници на други малцинства во САД, и тоа токму од страна на полицијата. Според организаторите на протестот, кои себе си се нарекува национални акции за спречување убиства од страна на полицијата, над 90 невооружени лица биле убиени од страна на полицијата од почетокот на 2015 година. На неколку места во Бруклин дошло до судир меѓу полицијата демонстрантите, при што најмалку 35 демонстранти биле уапсени. Во Соединетите Американски држави во последните неколку месеци се случија повеќе инциденти во кои полицајците употребиле смртоносна сила, најчесто против црнци, што предизвика дополнителни контроверзи. Протестот, наречен да ја сопреме во обичајната пракса на убиство од страна на полицијата, собрал прилично голем број демонстранти, јавуваат американските медиуми. Музика.
Кивање, чешање и црвенило на очите, течење на носот, сува кашлица, отежнато дишење се само дел од тешкотиите кои доаѓаат со пролетните алергии, особено кај оние лица кои се алергични на полен. Пролетната алергија започнува од крајот на март и трае до почетокот на октомври, а главни предизвикувачи на алергијата се растутените дрвца, тревата и плевелот. Доктор Ружица Ангелеска за превенција од алергијата на полен препорачува да не се пешачи на отворени простори со бујна вегетација, често да се проветруваат просториите, почесто да се менува облеката, како и редовно чистење и мијење на филтрите во клима уредите. Како да се заштитиме од потешкотиите кои ги чувствуваме со доаѓањето на пролетта? Со доаѓањето на пролетта и убавото време доаѓаат и тешкотиите за сите оние лица кои во текот на ова годишно време ги преживуваат најтешките моменти во годината, а тоа се пролетните алергии. Доктор Ружица Ангелеска за О2 истакна дека една од најчестите пролетни алергии е алергијата на полен која започнува крајот на март, а трае се до почетокот на октомври. Се карактеризира со најчесто кивање, значи дава кивање, течење на воден секрет од носот, едема, односно оток на носната слузница, може да даде затнат нос, солзење на очи, црвенило околу очите и чешење. Тоа се значи најчести симптоми на алергискиот ринит. Исто така може да ја дава и сува и упорна на дразнителна кашлица. Доктор Ангелеска истакна дека алергијата на полен е сезонска, затоа што се јавува во одреден период во годината, односно кога цутат дрвјата, плевелот и тревата. Таа вели дека поленската кивавица е многу слична на обичната настинка, па луѓето и често не се свесни дека се работи за алергија. Алергиските симптоми се долготрајни и се лекуваат со терапија, додава доктор Ангелеска. Најчеста е превенцијата, значи да се избегнува контактот со алерген. Меѓутоа алергијата на полен некако не можеме нели да го избегнеме контактот, меѓутоа можеме да го намалиме, значи да се избегнува пешачење или посетување на отворени простори каде што имаме бујна вегетација. Доктор Ружица Ангелеска уште додава дека во нивната ординација во последните две недели со знаци на алергија на полен се пожалиле околу 50 пациенти, која и не е занемарлива бројка. Лицата кои ќе ги осетат поленските симптоми веднаш да се јават во најблиската амбуланта, додаде за гледачите на О2 телевизија доктор Ангелеска. Во соработка со Факултетот за земјоделски науки и храна од Скопје, врз база на извршените анализи на почвата, се изготвуваат соодветни програми за употреба на течните минерални ѓубрива Агросал. Сите течни минерални ѓубрива Агросал се регистрирани во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство на Република Македонија. Многу се поедноставни и поевтини од другите ѓубрива, а истовремено може да се врши и прихрана заедно со течните минерални ѓубрива и со пестициди, а се користи и фолијарно преку системот капка по капка. Производната палета на течни минерални ѓубрива Агросал е составена од примарни макрохранливи елементи азот, фосфор, калиум, секундарни макрохранливи елементи калциум, магнезиум, сулфур, микрохранливи елементи железо, цинк, манган, бакар, кобалт во хелатна форма и бор и од нивните комбинации. Течните минерални ѓубрива Агросал се користат за балансирана исхрана кај сите градинарски, полиоделски, овошни култури и кај виновата лоза, преку систем за микронаводнување капка по капка. Овие ѓубрива подолг период ги немаше кај нас во продажба, а сега истите повторно се достапни за земјоделците. Течните минерални ѓубрива, апликацијата е отприлика 3 литара од цело течно минерално ѓубриво, се става во резерварот, односно атомизеровски тракторот, околу во 1000 литри вода. И тоа е примената, значи 3 литара одат на 1000 литри вода. Па отприлика 1000 литри вода е доволна за 1 хектар. Тоа зависи од културата. Некоја култура, земјоделска култура бара повеќе вода, некоја помалку. Со овие течни минерални ѓубрива подобро се контролира производството на земјоделските култури. Се искористува 90% од исхраната на самите ѓубрива кои ги користи растението. Со нивната максимална искористеност се доведува производството да има одличен квалитет, подобар принос и поголем квалитет на земјоделските култури. Охридскиот регион и Ресенскиот регион, близу до вас, каде што се обедуваат највеќе еболката, сме доста добро пласирани и доста многу добри резултати имаме добиено во последните 4 години на течните ѓубрива. Течните ѓубрива многу се поедноставни за употреба. Работна рака не се применува само адекватна механизација, што е во пренос,
а се мешаат пестицидите со агросалот. Тоа значи во исто време се третира и исхрана со течните минерални ѓубрива, што значи заштедата е многу голема и во однос на средствата кои се вложуваат. Од денеска метеоролозите најавуваат стабилно време со пораст на температурите. Во четврток и петок сончево и топло со пораст на температурите. Максималните температури ќе достигнат до 15, односно до 27 степени. Бидете внимателни на изложеността на сонце, бидејќи се уште се наоѓа ниско на хоризонтот. Во сабота умерено облачно со сончеви периоди, но и со можност за повремени и локални врнежи од дожд. На одва следува метео. Почитувани, го следевте првото издание на дневникот на О2 телевизија. Имајте пријатно попладне со програмата на телевизија О2.